Со исклучување на пумпите, односно со пуштањето во употреба на новата пречистителна станица во Пробиштип, село Ратавица остана без квалитетно водоснабдување. Бидејќи приоритет на општина Пробиштип е жителите од ова место да имаат чиста вода, општината аплицираше преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, сѐ со цел во село Ратавица да се надмине овој проблем. Ратавици во иднина ќе се снабдува од Злетово, значи од Злетовскиот водовод, со што тие ќе добијат квалитетно водоснабдување. Вкупната сума за овој проект изнесува околу 3 милиона и 400 илјади денари, што значи поставување на црево, шахти, анкерни блокови, вентили, при што ќе го поврземе со резервоарот во селото Ратавици и конечно трајно ќе биде решен проблемот со водоснабдувањето во ова населено место. Село Ратавица има најголем потенцијал, бидејќи овде миграцијата е многу намалена. Ние и понатаму ќе продолжиме интензивно да работиме и во делот на инфраструктурата во ова место, а се очекува да започне и реализацијата на проектот за изградба на нов мост помеѓу село Ратавица и Бунеш, вели градоначалникот Тоневски.